23 часот, време за уште едно издание на Сцена. Се надевам добро се одморивте викендов и денес сите со нова енергија и се посветивте на обврските. Ние и понеделнички ви спримавме нешто ново. Останете со нас. Марјана Станојковска, вистинска риба на суво. Адриана Алачки уште еднаш ги изненади своите фанови. А пак Викторија Лоба ги забавуваше своите фанови во Радович заедно со уште три танчерки. А како за крај на шоу бизнисот ќе дознаеме со каква изјава ги шокираше социјалните мрежи Владко Илиевски. Следува шоу бизнис. Биди како вода, таа секогаш оди право и не се врати наназад да види кој пие од неа. Своите препреки ги пробива или мудро ги заобиколува. Ниту еден камет не ја дораснат. Со овој пост македонскиот модел, лото девојка и ТВ лице, Марјана Станојковска понеделнички ја започна новата недела на својот Facebook профил. Не се знае зошто токму оваа мудра мисла прва и паднала понеделнички на памет. Дали ја измислила или од некого некаде ја позајмила и што ја натерало вака да размислува. Ама кога веќе сме кај Марјана и водата, гледајќи ги фотографиите, несумнено се уште е риба и во вода и на суво. Сирена во костим за капење покре вода, или како што вели мудрата мисла, таа е како вода. Оди само напред и не се врати назад, да види кој од нејзе пиел. Ама кој и да пиел, мора да се упил, и тоа добро. Зошто ако е вода, мора да е добра вода. Покрај спремањето на новата сезона на емисијата «Вкусот на традицијата», познатата фолк пејачка не заборава и приватно да најде време за своите најблиски. Адриана Алачки досега имавме можност да ја видиме во различни изданија, но кога да помислеме дека од неа ништо не може веќе да ни изненади, таа повторно наоѓа начин да го привлече вниманието на јавноста. Така и овој пат фолкерката објави фотографија од свадба за чија пригода одбра елегантен фустан во златна нијанса со впечатливо деколте. Дополнително за ефект придонесува средината фризура и убавата шминка, па сигурни сме дека покрај невестата Алачки успеала да ги воодушеви гостите со својата појава. Изминатата седмица се одржа спектакуларно отварање на новата сезона на една дискотека во Радовиш. Па по тој повод во југоисточниот дел од Македонија гостуваше Викторија Лоба заедно со својата придружба од три танчерки. Трите облечени во куси фустанчиња со реси пленеа со енергија на сцената. Танчерките на Лоба носеа црвено, додека таа се одлучи за златни реси. Пејачката неуморно танцуваше и изведуваше дел од своите песни, но и ја загреа атмосферата со низиниот препознатив репертуар со низа латино хитови. Македонскиот пејач најави дека ќе се жени, невестата ќе биде изненадување. Владко Илиевски, кој беше на свршувачка, реши да се пошегува на социјалните мрежи, па ја најави и својата свадба. Свадба на љубова. Ајди на моја глава во март-април. Веќе договараме, ќе биде изненадување, особено невестата, напиша пејачот. Рики Мартин сними нова песна, секако со весел ритам како што сме навикнати на него. Во продолжение, ќе видиме многу убавини собрани на едно место. Muchas gracias por todo, de verdad que sí. Nos estamos viendo, se suelta. ¿Cómo estás? Mira este loco, no le hagan caso a este loco. ¡Pero Ricky! Vamos. Рики Мартин со нова песна, а во неа ги собрал најзгодните момци и девојки и ги ставил во спотот на песната «Венте пака», во која гостува и колумбискиот уметник Малума. Познатиот латино пејач Рики Мартин објави нова песна и видео која ќе ги воодушеви неговите фанови. Како што навикнавме од Рики, песната е со весел ритам за танц, а кадрите за спотот се снимени на базен и плажа со многу убави жени. Режисер на видеото е славниот Джеси Тереро. Песната оригинално е снимена на англиски јазик и веќе се врти по радиостаниците. Рики Мартин моментално се наоѓа на 10-та турнија One World 2.
Новак Джоковик допатува во својата родна Србија заедно со своето семејство, каде што се опушти до максимум. Тој не се само веселеше, туку и запеа. А за што се работи, ќе видиме сега. Нова Джоковик пред неколку дена пристигна во родниот град заедно со Јелена и Стефан, за да присуствува на свадба на близок пријател, па имаше прилика да се опушти. Хит стана на Инстаграм видеото на кое Новак пее турбофолк. Тој пред сватовите го запеа хитот од Мирослав Филиќ «Луцкаста си ти», па потоа му се придружија и останатите. Нема сумнеш дека и било многу забавно. Никогаш нема потреба да појдете во музеј за да видите добра изложба на уметнички дела. Едноставно, само излезете на улиците во вашиот град и можеби ќе имате шанса да видите одлична улична уметност, која најчесто е дело на анонимни автори. Имаме чест да ви представиме графити поврзани со флорните елементи ширум светот. Бобли, бобли. Бобли, бобли. Сетит! Уличните графити представуваат едни од најконтроверзните облици на уметноста. Графити ја има за слики или букви изгребани, ишкртани, насликани или означени на било кој начин на некој имот. Графитите понекогаш се гледаат како облик на уметност, а некогаш како грозна или непожелна штета. Датираат уште од времето на римјаните кои ги користеле во знак на незадоволство, протест, критики и слично. Денес тие масовно се користат речиси на секаде во светот. Графитите често се доживуваат како да се поврзани со хип-хоп културата, а безбројните меѓународни стилови потекнуваат од графитите во подземната железница во Њујорк. Меѓутоа, постојат многу други примери на значени графити од овој век. Графитите одамна се појавиле на железничките товарни вагони. Уличните уметници објаснуваат дека сакаат да работат надвор, бидејќи на улица се губи стерилноста на телето. Условите не може да се контролираат, а битна е свесноста за минливоста на овие дела. Секако дека постои ризик да бидат прочкртани, но најбитно е што на овој начин уметниците директно им се обраќаат на луѓето, заобиколувајќи ги галериите и аукцијските куќи, со што тие стануваат предходница на демократизацијата помеѓу уметноста и публиката. Како за крај едно мало подсетување, и Обама својата кампања ја имаше визуализирано во еден дел со речникот на уличната уметност. Google го има подкренато стрит арт архивот. А неодамна во Бразил осамна најголемиот графит во светот, од 3000 метри квадратни, насликан од страна на Едуардо Кобра по повод Олимпијадата во Рио. Ови уметници на вистина доживуваат големи успеси, најмногу поради силниот ефект на пораката пренесена преку нивните уникатни дела. Јас овде ви кажувам чао, а ние се гледаме утре во исто време и исто место.